Пред да биде поставено било какво прашање во врска со моето денешно присуство тука, сакам во контекст на минатиот настан и објавата од вашиот колега новинар, да истакнам дека од секогаш сум имала соработка со медиумите и секогаш кога ќе имав најава за било каква информација или изјава, секогаш сум ја испочитувала, а и сум била во контакт со новинари кои што барале изјави од мене. Да сум знаела дека сте биле тука, сигурно изјава ќе имало, како што впрочем и денеска ве видов дека сте тука. Во контекст на тоа, зашто не застанавте кога ве видовте дека идам кон вас и дека туку се свртевте кон значи, мене? Јас мислам дека... Ве пркам, а јас не ве пркам тука, сакав само да сеја изјава од вас, а вие продолжувате по пишачки примени и тоа исклучи циркус. Значи, јас не знам дали е циркус, тоа говори секако и за правилата на однесување на сите, вклучително и за новинарите. Најмалку била намерата да не се застане, но мислам дека за една сериозна изјава за медиум треба и погодно време, секако и простор и начин на кој што таа изјава се зема. Значи, јас не би одговарала на прашање кое што во основа за денешниот... Добро, да не излезе за, сега да не... ова, вакво да. Сите ја пренесохме, мислам... господио Ременски, изјавата, така, така да не е проблемот во колегата, сите сме на истиот така став со него. Може ли за денешниот... Да, втор ден правите увид во доказите, да, дали да значи дека тоа има многу докази, какви докази има? Значи, вака, јас го остварувам моето право согласно закон, како со, заедно со мојот секако бранител, во она што нас ни е и право и обврска согласно закон. Не би коментирала за обемноста на материјалот, повеќе би коментирала за суштината која што ја гледаме и за која што се интересираме и за тоа не би можела ништо повеќе да дадам како информација и мајќи во предвид дека јавното обвинителство се уште не објавило завршување на истрага. Обвинителката најави веќе дека е можно да има обвинение на почетокот на јануари следната година. Дали очекувате за кого се ќе има обвинение? Дали мислите дека може да има и за вас или од ова што видовте? Значи, тоа е прашање за обвинителството и секако мислам дека нема да давам изјава повеќе од она што мислам дека треба во овој момент. И уште едно прашање, дали во документите кои што беа пронајдени во вашиот дом, кои што беа земени во притресот, осем за Варелов има содржи информации за други агенти од УБК кои имале двојни идентитети и учествувале во операции во други држави? Значи, јас ја гледав вашата емисија Код внимателно синоќа и жал ми е што уште не сте ја поставиле на вашата веб страна за да биде видена и да биде прегледана од тие кои што не ја гледале. Во меѓувреме, јас водам одредени постапки и по однос на тоа прашање, што е многу сериозно, не е прашање од личен интерес, ниту за сега некаков личен интерес, туку представува државен интерес и не би коментирала ништо повеќе во интерес на тоа што е надлежност на институциите кои што си презеле или треба да си преземат обврска да ги утврдат сите овие работи за кои што јас тврдам дека се така. Се води ли истрага за тоа? Значи, да ви повикале вас за тоа? Значи, за тоа ќе си ги прашате надлежните институции, имајќи во предвид дека тие имаат поголема обврска да одговорат на овие прашања. Во контекст на новините и она која што се пренесува во медиумите, јас веќе подолго време гледам дека и Facebook профилот ми е доста актуелен и посетуван од новинари. Очекував и вие како новинари малку да се заинтересирате и за другите предмети кои што се поврзани со поднесоци кои што произлегле од Собранинскиот парламентарен надзор. Но не гледам таков интерес, освен од неколку ваши колеги и медиуми, што исто така зборува за приоритетите и за она што значи и државен интерес и што значи приоритет во информирањето. Ова не значи секако алудирање на некакво мешање во ваша уредувачка политика, меѓутоа секако кога се изнесуваат одредени факти и одредени докази кои што се јасно видливи во медиумите, исклучувањето или игнорирањето на тие факти зборува за нешто друго. По однос на парламентарниот надзор над работата на Управата за безбедност и контраразузнавање во кој што сум член,
не беше погрешна беше информацијата во код дека не сум член на комисијата. Имам направено повеќе случаи кои што биле иницијатива за надзор, не биле спроведени, но тоа не значи дека не може да бидат процесуирани пред надлежните органи. И колку за информација, минатата недела се одвиваше конференција во Хилтон по однос на улогата на парламентарниот надзор во безбедносно-разузнавачката заедница. Имавме и странски искуства и ако ги споредите, ќе видите дека во ниту една земја европска, членовите на парламентарниот надзор не се изложени на политички прогон. Дали смеете да ги носите тие документи дома? Бидејќи се пронајдени. Значи вака, јас ќе ве упатам на законот за класифицирани информации, оној што е актуелниот и оној кој што очекуваме денес утре да го изгласаме. Предпоставувам дека утре ќе биде гласањето на новиот закон за класифицирани информации. Во членот 20 во актуелниот закон за класифицирани информации јасно стои дека класифициран документ не може да биде документ со кој што се прикрива злоупотреба или сторено кривично дело. Само едно прашање. Дали се знаете или сте се сретнале со некој од предисмените кои исто така пријавуваат дека... Се оштетени овде сега, да. Да, освен самиот случај. Дали ја знаете госпоѓата која земала 750.000 евра од банка, како што се тврдеше? Не знаеме дали е така. И дали знаевте за проектите на Меѓународниот сојуз кои се предмет на истрага сега? Значи, јас на овие прашања ќе одговорам кој ќе дадам исказ пред јавен обвинител и мислам дека ќе биде доволно, јасно и прецизно сето ова што беше кажано. Ништо во контекст на овие прашања не сакам да влијае на тоа што ќе го изјавам утре пред јавен обвинител. Само дали имам многу докази, бидејќи два дена гледате тоа? Ја не видов доказ. Не видов доказ. А што гледавте два дена? Имате некој подпис на некој документи да го изјавам? Не, нема такво нешто. А што гледавте два дена се, вака не збунуват? Се само не докази. Што е тоа се? Сега тоа е прашање за јавното обвинителство, тоа ги прибира доказите. Благодарам.